Истражувањата покажуваат дека ефектите од малтретирањето и насилството оставаат долготрајни последици врз добросостојбата и развојот на младите кои што се жртва на булинг. Па така ефектите може да се одразат, на пример, на учењето, како што е намалена концентрација, намален интерес за училиштето воопшто, намалување на успехот, страв од вклучување во други училишни активности, повлекување пред проблемите, како и ефекти, воопшто психолошки ефекти, како што се зголемена анксиозност, депресивно однесување, понатаму дури и самоповредување, самоизолација.